Работна средба во општината Чешиново Блишево денеска уствари заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадинов. Посетата започна од селото Кучичино со цел проверка на тековните активности за изградба на фекалната канализација во должина од 7 километри. Проектот е како дел од програмата за развој на земјоделието и руралниот развој, која финансиски е поддржана со 2 милиарди динари за оваа година. Изградбата на канализацијата во Кучичино чини 14 милиони денари, а според најавите треба да финишира следниот месец. Можам да кажам дека работите се при самиот крај, значи се очекува за релативно краток временски период, значи некаде за околу месец и половина да овој проект биде комплетно реализиран и ставен во употреба, односно да биде ставен на располагање на жителите, со што се дава посебен акцент на подобрување на квалитетот на животот преку инвестирање со средства кои што ги обезведува владата на Република Македонија во водоснабдителни и во случајот и со канализациона мрежа за прифаќање на отпадните води, како за водоснабдување, така и за прифаќање на отпадните води, значи и во такви системи се инвестира преку оваа програма и можам да кажам дека севкупно програмата за финанска подршка на руралниот развој изнесува околу 2 милиарди денари и толку се предвидени за 2014 година и можам да кажам дека задоволството од реализацијата и искористувањето на овие средства е на високо ниво, со што при последните измени и дополни, односно предлогот за измена и дополна на програмата за финанска подршка на руралниот развој се предвидени дополнителни средства од околу 140 милиони денари кои што се однесуваат на општинските проекти, а со цел подобрување на квалитетот на животот на жителите во руралните средини. Градоначалникот на општината Костадин Личков информира дека преку јавен повик од програмата на владата општината досега искористила три проекти, меѓу кои се изградбата на канализацијата во село Кучичино, изработката на урбанистичкиот план за село Спанчево, а третиот е поставување информативни табли во општината Чешиново Облешево. Ова година значи учествуваме со 19% од средствата. Значи, го платиме само данокот како општина, а другите средства ги добиваме од Министерството за земјоделие. Министерот Костадинов, придружуван од градоначалникот и представниците од локалната самоуправа на општината Чешиново-Облешево, направија обиколка и до населеното место Жиганци, поточно до мостот на Злетовска река, кој од регионално значење за три општини и со чија изградба се решија долгогодишните проблеми на жители.